Се наоѓаме во ликовната академија на Универзитетот Гоце Делчев, го продолжуваме серијалот на разговори со деканите, продеканите на УГД. Разговараме со професор доктор Катерина Деспот, која што е декан на ликовната академија при Универзитетот Гоце Делчев. Декан, ќе зборуваме за вашата ликовна академија. Оваа година имате една студиска програма, класично сликарство. Што значи тоа, колку студенти запишувате и што имаат можност да научат овде? Јас би започнала со ова. Не дозволувај твоето учење да води кон знаење, него твоето учење треба да води кон акција, изјавил Джим Рон. И почнувам околу целата атмосфера на ликовната академија. Во моментов имаме една студиска програма на едно специфично студирање, така наречено класично сликарство, кое се заснова на еден многу интересен концепт. Вие, како ини студенти, влегувате во една атмосфера со вашите предходни предзнаења, кои заедно со играта на професорите и нивното знаење правиме еден заеднички проект, кој потоа го пласираме надвор. Тоа значи дека забавата е учење, дружење, кое дава еден резултат на една голема креативност. Таа креативност се нарекува едно уметничко дело. А за да создадете вие едни студенти едно уметничко дело, тоа се прави со цртање, сликање и дизајнирање. Начините на студирање се 4 годишни студии, во кои се изучуваат класичните историски мајстори кои создавале уметнички дела. Тоа се интерпретира на цртеж, на слика, и студентите стекнуваат едно знаење од областта на класичното сликарство, каде што им дава понатаму слободен израз да можат слободно да чекорат во животот. Можат да се представуваат на различни полиња, можат да бидат активни во многу обществени улоги, но пред се треба да ја чуваат и изразуваат спецификата на нивната креативност во која ќе бидат препознатливи во Македонија, но со знаењата кои можат да ги стекнат на Академијата, Европа многу лесно може да ги препознава. Така, имате до сега искуство од минатата година, како сте задоволни од одзивот на млади луѓе кои што се заинтересирани за уметност? Значи, со оглед на тоа дека на секоја ликовна академија бројот на уписот на студенти е во мал број, имаме 20 студенти на конкурс, кој е сосема доволно за еден таков тип на студии, специфични, и бројот на студенти е сосема доволен и одзивот е нормален, кои имаат интерес за студии на сликарство. Заради тоа што работата е во мали групи, работа во ателје, каде што е поголем број не бил потребен, поради тоа што не можат да се изучуваат добро предметите. Така, со оглед на тоа дека е специфична наставната програма класично сликарство, мислам дека нема ваква во Македонија, како сте екипирани со наставен кадар? Самата специфика на класичното сликарство ја има во многу малку земји како изучување, најчесто е само чисто сликарство. Но ова класично сликарство сме подкрепени со двајца професори од Русија и една професорка од Украина, кои се мајстори во класичното сликарство. Колку е перспективно класичното сликарство? Според вашето лично искуство, според она што го гледате како пазар во Македонија или во Европа? Значи, никош не би можеле да зборуваме, кога зборуваме за класично сликарство, за пазар во Македонија и во Европа. Тоа е индивидуално чувство кое секој ликовен уметник го носи со себе. Тоа што го изучил, го трансформира и го пласира како своје знаење. Дали потоа тој би се изразувал како класичен сликар или само како сликар, е веќе индивидуалното чувство и тоа што го научил во тие 4 годишни студии на Академијата. Така, во однос на она што можеби студентите ќе го изучуваат во текот на годините, кои се спецификите на оваа студиска програма? Малку да им ја објасниме студиската програма класично сликарство на оние студенти кои што би сакале можеби се запишат овде. Кои се спецификите, што генерално се изучува во овие 4 години? Спецификата на студирање, значи сите години студентите имаат цртање, сите години студентите имаат сликање, имаат историја на уметност, дополнително имаат вајарски техники, керамика, која ги ја надополнува целата таа слика, но главен акцент е правење на студија на портрети, студија на актови и студија на мртви природи. Значи тоа ја затвора програмата на класичниот израз во сликарството, кога се прави студија на некакво дело. Во однос на изложбите, предпоставам дека тоа е важно за еден уметник. Дали имате можеби планови, дали во текот на студирањето студентите имаат можност за да ги изложат своите дела некаде? Значи, секоја ликовна академија
исто и нашата, е подкрепена со годишни изложби. Значи студентите своите дела кои ги изработуваат во текот на целата година, на крајот завршуваат со една годишна изложба каде што ги представуваат своите сработени трудови. Во однос на развојот на Ликовната академија, сега за сега имате само една студиска програма, кои се плановите за развој? Значи, во моментов на академијата имаме точно една сама програма, но во наредната година ќе понудиме многу други програми, со тоа што Ликовната академија се проширува, каде што ќе има дел на примената уметност. Во делот на примената уметност имаме три насоки. Едната е моден дизайн, дизайн на интериер и мебел и пейсажен дизайн, со тоа што ќе го збогатиме целиот тој дел. Академијата ќе биде ликовна и примената уметност, каде што покрешто можат да ги учат класичните вештини, можат да учат нешто што е модерно и трендовски. Така, ви благодарам за разговорот и се надам дека ќе имате што повеќе студенти. Ви благодарам и вас на соработката.